Тренер съм 28 години. Мининската работа е много опасна. Затоа што се работи со експлозивни средства. Минерот еднаш греши. Мене ми се случи една необична случка во работниот однос. Минираме на две мински полиња. Зактивираме двете една до друга. Моите колеги не знаеше дека и мојата серија активирана и се упатија кон проверката. На нив ни претеше голема опасност за да ги потрупа. За среќа што беше големо оддалечување, не ги достигна овај материјалот, така да се заврши среќно. Јас сум помошник Миран Минер Лазаров Драги. Преди три години, за време на викендот, раководителот дојде и ми кажа: Драги, вие и мајстор Владо ќе одите на минирање. Така захтеват условите на производството. Јас и мајстор Владо дојдовме на работа, ја наполнивме серијата со помош на други работници. И мајстор Владо ми рече: Драги, најидеални услови за захвом се под дупчалката. Како што ми кажа, и така направив. Се заклонив под дупчалката, на некоја минута слушнав експлозија. Од експлозијата се затресе земјиштето. Ме опомена еден камен што се одрони од брегот на етажата. Станав, се закрив. Во моментот кога се криев, се поместува, падна по-голем камен и удри во гусеницата на дупчалката, каде што бев јас криен. Ако не беше гусеницата, ќе беше голема трагедија. Thank you.
Минал пир се яви се. Серия за гадите е спремна. Серията е спремна за миниране. Обезбедуването седите е вред. Обезбедуване е поставено према договореното. Еден имам предено према Багер 3, еден на према Пато излезо от етажата и еден обезбедувач тук е навлезо на етажата. Значи все е спремно, то да или не? Спремно е, може да се свири и може да се пали, да. Аз съм помощник минер. Како млад, недоволно изкусен, имав една неприятна случка, што можеше и живот да ме кошта. Кога се беше спремно за миниране, тръгнав право местото за обезбедување. Во тој момент се случи, се чу експлозија. И не знав кај да се скрием. Во близина имав компресор, се фрлив под него. Во тој момент почнаа да паѓаат камења. Сето тоа по завршенето на таа експлозија, кога издрвав од компресорот, тогаш сватив колку е тешка нашата работа и колку е опасна.